Тетовци денеска имаа можност да даруваат крв во службата за трансфузиологија. Акцијата започна утринава во 8, а ќе трае до 19 часот. Како што велат оттаму, последниве години расте бројката на анонимни крводарители, што е и целта на ваквите акции. Апелираме до сите здрави луѓе, млади, здрави, кои сакаат да даруваат крв, може да дојдат во секое време кај нас и да даруваат крв. Нормално, прво, кандидатот, односно дарителот, ќе се прегледа од страна на лекар, па зависно од прегледот ќе се одреди дали да се земе или не. Крвта што се земе нормално се контролира и се употребува за потребите на нашава болница. Дарувањето крв е во прв ред позитивно за дарителот, а од друга страна тоа крвта се користи за потребите на болните. А знаеме дека болницата има потреба, затоа секој кој што може да дарува, може да дојде кај нас и да дарува. Наша тенденција во нашава куќа е да го намалиме фамилиарното дарителство, односно што повеќе да имаме дарители кои се анонимни, доброволни. Тоа е нашиот принцип во прв ред. И тој тренд иде натаму. Значи, се подобрува. Во поранешните години повеќе имаше дарители од фамилиарен тип. Сега, последниве неколку години, анонимното е све повеќе и повеќе. Крводарители можат да бидат сите лица над 18 години кои немаат здравствени проблеми. Докторите велат дека со ваквото дарување имаат бенефити за своето здравје, а секако ќе помогнат на болните кои имаат потреба од крв.